Кај американците не е случајно ништо, ни тајмингот, ни причината, ни потегот. Црната листа не ја прави некоја си таму невладина организација од некое градче во Америка, туку ја креира систем на институции, и тоа систем на институции кој во моментов важи за најмоќен во светот. Така што со црни груби Ахмети и ДУИ претрпеа страшен политички удар, кој што е само врвот на пирамидата. Допрва ќе се анализира надоле, па ќе гледаме кој што јадел, кој што пиел и кој треба да плати на крај. Не е доволно Груби да се повлече од политиката и да замине од јавниот живот. Тој и останатите од партијата треба да ги вратат парите за кои се осомничат дека се стекнати со криминал. И треба да се бара и одговорност од сите оние кои во ДУИ му даваа политичка поддршка, но и оние од СДСМ кои во последните години од минатата влада му беа само оперативци и обични извршители. Зарем некој верува дека Груби сето ова сам го правел? Сигурно имал свои соучесници кои сега ќе мора да одговараат. Не е можно Груби да се осомничи за криминал, а Али Ахмети да е толку чесен. Така што ќе треба да одговара и Ахмети за сето она што им го направи на граѓаните на Македонија. Пред се на албанците кои ги злоупотребуваше и врз чиј грб се богатеше. Како беше онаа народната? На крајот некој ќе треба да ја плати сметката. Сега останува само да се оствари она што го порача американката Агелер. Ако во Вашингтон можат да ги најдат доказите, можат и македонските институции. А кога говорат американците, гледаме дека гласот почна да допира до обвинителството. Па така, откако се појави црната листа, од зимски сон се разбуди државниот обвинител. Замислете, отвори предмет под опорен глас за двајцата, поради сомнежите на амбасадата на САД дека тие тргувале со влијание и примиле поткуп за застарување на кривична постапка од доменот на висока корупција. Ќе се истражува и оној што давал поткуп, така не брифираше Коцевски неделава. И не само тоа, туку и обвинителите се одважија да дадат налог полицијата да влезе во судските лавиринти, замислете, да обезбеди докази за случајот. Значи, ако викнат американците, може, а?